Реинвестирана добивка е добивка која не сме исплатиле како дивиденда на сопствениците, туку сме ја инвестирале за развој на компанијата. За ова вложување во компанијата имаме можност да користиме даночно олеснување, тоест намалување на даночната основа за пресметување на данокот на добивка. Дозволени се вложувања во недвижности, постројки и опрема, купени или набавени преку финансиски лизинг, и вложување во компјутерски софтвер и патенти. Сепак, мора да се исполнат четири законски услови за примена на даночното олеснување. Во претходната година да била остварена нето добивка по годишната сметка, дел или цел износ од ланската нето добивка со одлука да е распореден за инвестиции во тековната година, што сметководствено е евидентирано на наменски резерви. Во тековната година реално да се извршени инвестициите и компанијата да има позитивна даночна основа во тековната година. Даночната основа може да се намали за најнискиот износ од овие четири услови.